Почитувани наши гледачи на телевизија Нова и добре дојдовте. Уште една утренска програма наречена ИТН или информација точна и навремена. И денеска точно и навреме ќе ви информираме за сето она што би сакале да го споделиме заедно со вас и ние како граѓани ни интересираат многу работи, многу нешта, многу прашања. Заедно ќе прашуваме денеска, многу интересни теми за дилеми и најпрвен велам добро утро и добре дојдовте за моите почитувани колеги Валентина Грорковска, врзано се она од прва рака за временската прогноза ќе ви каже токму таа. Александра Велинова ќе ви каже се во однос на информациите од земјава и Исо Мукич сето она што е најактуелно во светот. Светот не е во странство, така? Но ние сме тука, во Скопје, во Македонија и велиме добро утро, топло, за сите оние што од 7 до 10 се дружат заедно со утринската отворена програма на телевизија Нова. Ајде сите заедно да помогнеме. Следуваат зимски студени денови, имаат начин на помош за најранливата категорија или за бездомниците, а тоа кој ако не Црвениот крст. Добро утро и добре дојдовте за Драгана Лазаревска од Црвениот крст. Требаше денеска да ја презентирате формата, но се одложи овој настан, требаше во 11 часот во Момин поток, но ќе ги известиме гледачите на телевизија Нова на каков начин 50 бездомници планирате да ги згрижите кај вас. Добро утро и од мене. На самиот почеток сакам да ви се заблагодарам за поканата и воедно да ги поздравам сите гледачи на ТВ Нова. Заради подобрување на квалитетот на живот и задоволување на базичните потреби, како имплементирање на основните човекови права и слободи на една од најранливите категории бездомниците, Црвениот крст во 2008 година со финансиска поддршка од градот Скопје го отвори пунктот за бездомници во Момин поток. Уникатно место само по себе, место кое што е прибежиште на најотугените, на невидливите. Пунктот за бездомници во Момин поток веќе 9 години во континуитет успешно функционира во полето на згрижување, давање помош и поддршка на една од најранливите категории бездомниците. Во пунктот за бездомници на дневна основа се служуваат од 40 до 50 бездомни лица на различна, тоа се бездомни лица на различна возраст, од различна религиска припадност, националност, како и со различен степен на образовна надградба. Во пунктот за бездомници постои една палета на сервисни услуги. Едни од нив се делење на чиста облека, на обувки, напитоци, оброк, третман против вошливост и шугавост, делење на медикаменти, како и вадење на целосна лична документација, каде што понатаму со таа документација би ги оствариле правото од системот на социјална заштита. Да, освен што ги згрижувате, 50, рековте, бездомници, секојдневно ќе циркулираат во Момин поток и понатаму тука се доктор. Така, значи во пунктот за бездомници постои мултидисциплинарен тим кој што го сочинуваат доктор, социјален работник и психолог. Тука исто така да пофалам и логистичката служба и домакинките кои што се неразделен дел од овој пункт без кој што не може да функционира. Во годините наназад, од кога е отворен пунктот за бездомници, Црвениот крст е организација која што има изготвено оперативен план за действување при екстремно ниски температури. Тоа е наменски направена програма токму за една од најранливите категории бездомниците, каде што во тие редови постојат и патролни мобилни тимови кои што се 24 часа на терен, ја даваат онаа првична здравствена помош на бездомните лица на терен, каде што се транспортираат до пунктот за бездомници во свесна состојба. Тоа е место каде што ги постојат сите оние удобности каде што им се потребни на бездомниците и може да ги задоволат своите базични потреби. Но не само во Скопје се проширува ова ваша хумана кампања и во останатите градови низ Македонија. Кои се тие, на каков начин тие ќе
ги згрижуваат бездомници? Така, значи Црвениот крст е поддржан од оваа година, мислам и години наназад, но од оваа година имаме нова содржина која што е поддржано од Министерството за труд и социјална политика, каде што во градовите кои што се пофреквентни, поголеми, послам Скопје, кои што имаат повеќе бездомници, а тоа се Струмица, Битола и Струга, се поставени монтажни континери, каде што внатре може максимален број да се сместат 8 бездомни лица. Во самите континери ги има сите оние услови од типот на кебиња, топли напитоци и оброци, каде што може да се згрижат премрзнатите бездомници кои што се наоѓаат, се детектираат, лоцираат од страна на патролните екипи од Црвениот крст. Да, од кога започнува ова форма? Денеска нели требаше да имате презентација, но ете се одложи. Настан во тек сме, ќе бидеме нели дел од презентирањето на формата или згрижувањето на 50 бездомници во Црвениот крст во Скопје, но на каков начин ете понатаму планирате да ги згрижувате и од кога ќе почне оваа форма воопшто? Така, оперативниот план на Црвениот крст вели дека кога ќе се спуштат на минус 10 целзиусови степени температурите во градот Скопје и во останатите градови каде што напоменав дека ќе се отворат овие континери, Црвениот крст е секогаш подготвен да по најбрз начин ги отвори своите сместувачки капацитети и ги смести сите бездомни лица. Да, откажано е значи нели пресод на почитуваната госпоѓа министерка Мила Царовска, но се надевам дека во брзо време ќе се оствари таа средба и сите тие детали кои што се договорени ќе бидат изреализирани на терен. Значи од минус 10 во овие моменти бездомниците се снаоѓаат на каков начин? Во моментов каква мерка имате како помош за нив? Пунктот за бездомници е отворен во текот на целата година. Така да доколку има дојави од полиција, брза помош и совесни граѓани, Црвениот крст е во оние први борбени редови каде што оди на самиот терен, ги собира едноставно бездомниците и ги транспортира до самото прифатилиште за да се згрижат. Значи ние сме секогаш на терен присутни, се доколку има потреба да се земат и да се транспортират, ние тоа го правиме. Да ги повикам и гледачите на телевизија Нова и на отворената утренска програма, дека може слободно да се јавувате на телефонските броеви, испишани се долу десно на екранот, да ги поставите вашите прашања или воопшто на каков начин би можеле сите вие да се приклучите или сите ние да се приклучиме, ние како медиум, а вие како нели граѓани, сите не за сега овој проблем. Затоа јавувајте се, прашувајте да помогнеме заедно со Здружени сили, секогаш е полесно на 2402 и на 2402-005. Вистинските прашања може слободно да ги поставувате. Тука е и Драгана Лазаревска од Црвениот крст. Освен доктор, споменавте, или луѓе што ќе се грижат за нив, што друго може да очекуваме како форма на помош за бездомниците? Освен доктор, значи како постојан тим кој што функционира во самиот пункт е и психолошката поддршка од помош и поддршка од што така е многу битна за да едноставно продре во душите на бездомниците. Во текот и на летниот период, значи се сочуваат, освен во зимскиот период, се сочуваат и во летниот период, колку што и зимата е страшна, исто така и летниот период е страшен, но верувате ми дека има повеќе дојави дефинитивно во зимскиот период. Тука има постојан, значи перманентен, значи тим кој што го сочинуваат социјален работник и доктор и психолог, кој што како триада неминовно мора да бидат рама до рама со самите бездомници. Гледаме да не недостасува вниманието од целиот тим кој што нив им е потребно. Постојат и лица бездомници кои што дефинитивно се на улица, но одбиваат да бидат сместени во прифатилиштето. Зошто? Па тоа едноставно е тој нивни стил на живот. Ние гледаме нели како стручњаци да ги убедиме да дојдат, затоа што многу е поразлично да бидете на некоја температура плюс 20 степени, за разлика од оние минус 10-15 целзиусови степени. Едноставно има луѓе кои што се врзани за тие улици и тоа е нивни стил на живење, едноставно одбиваат. Во тој случај Црвениот крст во своите
патролни возила, секогаш носи значи бреки за спиење, кебиња, чаеви, значи топли напитоци и храна, доколку одбијат тие бездомници да бидат сместени во нашите сместувачки капацитети, тогаш им се дава оние потребни работи кои што дефинитивно ќе им го на некој начин подобрат секојдневието. Да, минатата зима имавме навистина студена зима би рекла, минус 25 степени Целзиусови имавме. Колку бездомници ете згриживте минатата зима и како велат статистиките во овој момент? Така, дефинитивно имавме бурна зима. Ние минатата година го имавме оној сместувачки капацитет од 16 кревети, нели беше и официјалното отварање на 26 јули од страна на нели градоначалникот Коце Драмски, кој што ги донираше средствата од новогодишната прослава, па таа цел заради зголемениот број на бездомниците во градот Скопје, едноставно го проширивме со сите тие потребни нешта и удобности кои што им се потребни на бездомниците. Бројката од 636 посети, значи од страна на бездомниците, додека бевме отворени негде од прилика 45 дена, покажува дека на дневна основа капацитетот од 16 легла бил максимално исполнет. Верувам дека и ова зима, мислам дај Боже ова зима да биде нешто поблаго, но без разлика колку и да се минусни температурите, Црвениот крст секогаш се грижил и ќе се грижи за една од најранливите категории бездомниците. Која е најмалата возраст, односно најниската возраст што дошло кај вас и побарало помош како бездомник? Негде мислам, средната возраст се движи на бездомниците кои што го посетуваат пунктот 45 години, преовладува значи машката популација. Во однос на вашето прашање, најниската возраст е детенце кое што негде е 7-8 години, нели дојдено заедно со својата фамилија. Не дека тие ги нема, но се поретки за разлика од поединците. Да слушнаме кој ни се јавува на нашите телефонски броеви. Добро утро и добре дојде за кого? Добро утро. Да, ако може само во студиото да слушнаме кој ни се јавува? Гледачка вака. Да, добро ви утро и повелете. Имате конкретно прашање? Да ви кажам, овде е една од домакинците на пунктот за бездомници. Добро. Така да ве поздравувам вас и координаторката наша. Посебно ја поздравувам Сузана Судева, секретарот на Црвениот крст, која е она мајка на овој пункт и го има создадено 9 години како функционира пунктот безпрекорно. Така да секоја чест на Црвениот крст и можат само госпоѓата министерка да се гордее со оваа институција невладина која постои од памтивек да се каже, што ги згрижува луѓето. Така да добро дојдење секој во пунктот и свеста на народот дека големи за да може да помогне бездомниците и се повеќе да бидат згрижени. Можам само да ве поздравам и вас, координаторката и Црвениот крст на град Скопје и Република. Бидете поздравени. Ви благодарам колку што разбрав, вие сте една од домакинките што работите во Црвениот крст, односно што помагате, така? Да. Ви благодарам еве јавно да ви се заблагодарам што сте дел од оваа хумана активност на Црвениот крст и ви посакувам убав ден и да останете понатаму на телевизија Нова. Да. Ви благодарам за зајавувањето. Да, има Јас би сакала само да поздравам тетка Марчева, тоа е неповторлив лик во пунктот за бездомници од самото отварање до сега. Дефинитивно е мајка таму на сите бездомници. Послам почитуваниот секретар Сузана Тунева Пауновска. Да. Сакав еве вас лично да ве прашам колку тоа вие се чувствувате поубаво на крајот од денот кога некому ќе помогнете, макар и еден да е, без разлика. Не случајно ја имам избрана... На каков избрана... начин вие се решивте да бидете дел од Црвениот крст? Да, зашто, кој беше поривот да бидете дел? Не случајно ја одбрав професијата која што дефинитивно ми исполнува највеќе на целиот свет, тоа е нели социјален работник. Од самата желба се и надградувам, значи сум и на постдипломски, моментално и на докторски студии. Професија која што сама по себе е многу ризична, но од друга страна и многу хумана.
уште одамна ги давам сите мои умствени и физички капацитети кон оние најзагрозените, најдолните, па не беше случајно да го изберам и овој факултет. До ден денеска се немам откажано, нема ни да се откажам, затоа што верувам дека и они на мене ми требаат и јас на нив. Да, сакам да споменам и за уште една граѓанска иницијатива со многу убаво име Топли срце. Така. Или секому му треба топлина. Се здружија граѓаните на град Скопје, но не само и на град Скопје. Даваат примери на останатите градови низ Македонија дека можат сите да се вклучат, оставајќи јакна на некое дрво, закачувајќи ја и на тој начин секако да помогне на оно што во моментов нема ниту каде да јаде, ниту каде да спие, па камоли да носи зимска јакна што ќе го стопли во најстудените зимски денови, и на таков начин се здружија граѓаните и прават акција. На 4, 5 и 6 декември е всушност акцијата, но велат дека за сите оние што би сакале да се вклучат во секоја општина, во секоја населба може тоа да го сторат. Црвениот крст ги поддржува. Верувам дека така. Така, Црвениот крст, значи верувам дека се поддржува, што е хумано и за добробитот на општеството. Главниот виновник, иницијаторот на настанот кој што прострои на социјалните мрежи, нели под насловот или нели акцијата на секој му треба топлина, топли срце, е младата девојка Владанка Димковска заедно со услужниот нанобар, кој што на 6 декември од 13 до 21 часот во самиот кафе бар ќе се организира собирна акција на топла облека. Тука значи вклучува зимски јакни, чевли, капи, шалови, ракавици, каде што дел од донираната собрана нели облека ќе биде дадена токму на една од најранливите категории бездомниците, а додека остатокот од собраната нели донација ќе биде поделена и ќе отиде во рацете на социјално загрозените семејства. Символично исто од оваа иницијатива, како што и вие напоменавте, е токму закачување на јакни по дрвата на улица Македонија, каде што со оваа иницијатива сакаат да ја подигнат свеста на македонските граѓани, да и они станат иницијатори на едни вакви убави идеи за понатаму со повеќе акции се олесни секојдневието на една од најранливите категории бездомниците. Да, само за подсетување, 4, 5 и 6 е главниот настан, улица Македонија, од 13 до 18 часот може да го стора тоа, но велат граѓаните, без разлика доколку не стигнете овие 3 дена да бидете дел од акцијата, во текот на целата зима имате можност да ги закачувате јакните и на таков начин да помогнете некому. Ја им благодарам бескрено на девојката Владанка и на самиот нели кафе бар, но и на сите оние хумани граѓани кои што им изминатите години донирале топла облека, која што можеби е еднократно носена, но е зачувана и верувам дека таа не треба да заврши нели во континери, туку едноставно треба да биде дадена на бездомните лица кои што имаат им е повеќе од потребна. Значи, Црвениот крст е организација која што е отворена од 8 до 16 часот. Исто така и пунктот во Момин поток е место кое што е отворено од 8 до 16 часот и секое хумано лице кое што сака индиректно да се грижи за едно од најранливите категории бездомниците може тоа да го направи во самите простори. Се што од дома не ви треба, а мислите дека може да го носат бездомниците, можете да го подарите, донирате во Црвениот крст. Да, има и уште една акција што стана како голема фамилија, секој петок попладне се собираат за ритвитни оброк. Така. Да. И во сабота пред пунктот на споменикот мајка Тереза прават делат оброци на сите бездомни лица. Уште една хумана страна што е за поздрав и за почит. Почитуваните наши гледачи на телевизија Нова можете слободно да се приклучите во сите овие хумани акции и на Црвениот крст од Скопје и како продолжена нели акција низ сите градови на Македонија, а и со оваа акција граѓанска иницијатива што посебно ми се допадна и името Топли срце. Навистина, ќе стоплиме многу срца ако сите заедно се приклучиме во овие хумани акции, кампањи и на Црвениот крст и ние како граѓани, нели, сите нам би ни било поубаво кога ќе стоплиме нечие срце што навистина му треба топлина во овие зимски студени денови. Понатаму, што планирате после или на каков начин бездомниците тие што одбиваат да речеме да дојдат кај вас,
Тука се психолозите, тука се тие лица веројатно што си го прават своето, нели, повикувајќи ги дека навистина ќе им помогнете на таков начин. Ние сме толку упорни како организација што не може да не одбијат, но има и такви лица. Малце се на прсти да се набројат. Стручниот тим кој што функционира во пунктот за бездомници е така добро обучен за да на терен ги детектира и лоцира, значи, бездомните лица. При огеме на нив едноставно пробуваме да направиме оној првичен разговор, да им доловиме дека постои место во градот каде што може едноставно да се стоплат, да ги извршат сите тие лични хигиенски потреби, да добијат оброк и се што им е потребно, доколку имаат, нели, на нивното тело и премрзнати делови, нели, не се осеќаат психофизички добри, од страна на Црвениот крст од транспортно возило да бидат однесени и на клиниките во градот Скопје, да им се направат и прегледи. Така да лицата првично одбиваат, едноставно они решиле да живеат на тој начин, но од кога ќе им се објасни се што нуди Црвениот крст како организација и кои се содржини ги има за нивно добро, верувам дека по кратко време сослужуваат да дојдат. Да. Кажавме дека пунктот за бездомници функционира 50 бездомници би требало да услужите дневно. Так. Тоа е на дневна основа, редовно ќе посетуваат 2 пати во неделата. Так. Зошто 2 пати во неделата? Програмата на Црвениот крст од кога е отворен самиот пункт едноставно така функционира. Јас би сакала со поддршка на може да се изреализира тоа, да се, јас сум секој ден иначе таму на работа. Ова е во текот на целата година 2 пати во неделата, но во зимскиот период е на дневна основа 50 бездомници може да згрижат. Значи нонстоп сме ние отворени 24 часа, да разграничиме, да бидеме поточни. Да сме јасни, да не ги збудиме гледачите. Значи во зимскиот период кога ќе паднат на минус 10 целзиусови степени, пунктот за бездомници е отворен 24/7, каде што има дежурства во самиот пункт и дежурства на терен, каде што претходно ви кажав дека патролираат тие мобилни тимови. Да. Тука се за подобрување на здравствената состојба и успешна реинтеграција во зимскиот студен период. Во исто време има и привремено прифатилиште, капацитетот да се смести е 32 лица во исто време, а мобилни тимови на Црвениот крст ќе бидат достапни 24/7, како што веќе кажаве, и ајде да помогнеме сите заедно. Ви благодарам за денешното ваше утринско гостување и ви посакувам што помалку да има бездомни лица и што помалку да згрижувате вакви лица. Верувам дека ќе се намалува секоја година бројката, затоа што да нема бездомни лица, односно, да. Ви благодарам уште еднаш. Да немате многу работа во односно тоа. Ние не се плашиме од работа. Тука сме за да работиме за оние најзагрозените. Ви благодарам уште еднаш на поканата. Црвениот крст беше и понатаму ќе биде организација која што дефинитивно се грижи за една од најранливите категории. Тоа е мисијата на Црвениот крст, да создава нови содржини, нови програми за едноставно, ако не скроз, мислам едноставно да ги нема бездомниците, да направи да ги нема, тоа е голем процес, но да го намали бројот на бездомниците, да ги и врати. заборавивме да кажеме дека освен бездомните лица што се како најранлива категорија, има сепак предност, така? Но тука се и социјално загрозените лица и за нив имате форма на помош. Дефинитивно да. Црвениот крст од кога е отворен постои програма, нели, хуманитарна социјална дејност каде што ги услужува исто така социјално загрозените семејства од градот Скопје, но не ретко се дојавуваат лица и од другите градови каде што во брза интервенција се едноставно се санираат нивните проблеми, им се дават оние материјални добра кои што им се потребни за да едноставно се кренат од калта и понатаму успешно се реинтегрираат во здравите општествени текови. Да, ви благодарам уште еднаш. Ние како медиум, како телевизија Нова, ќе ги поддржуваме секогаш ваквите хумани акции. Благодарам се уште еднаш за Драгана Лазаревска од Црвениот крст и успешна акција да имате. Ви благодарам. Да.
Вие сите може да се приклучите, како што веќе ви кажав и ви најавив, да помогнеме заедно, да стоплиме многу срца во овие студени зимски денови кои не очекуваат, да не чекаме минус 10, туку уште веднаш веќе почнуваат студените денови и закачите по некоја јакна на дрво, стоплете срце за оние што најмногу им е потребно. Продолжуваме ние со хитот на неделата, тик-так и сладкаристика. Малку да се опуштиме и да уживаме. ИТН ќе продолжи и така натаму. Времето е пари, па работам во интерес на времето. Така досадата поминува интересно. Гладен, се поднашам ко да не сум јаден. Каде? Трагам по рецептот на Метозалем. Лесно е да дојдеш до внимание, али тешко е да дојдеш до влијание. Делувам кода, не знам памет од кај не. Играва е курва, ја ја оплодив кокание. Голд дига, пишав дека сум голд рига. Со текот на времето само букви да ги болдирав. 10 година, сењам на милион. Мечта за милион, доаѓа од сиви дом. Тик-так, тиги-риги-рик-так. Тик-так, тик-так, тиги-риги-рик-так. Тик-так, тиги-риги-рик-так. Слепиот најдобро се снаоѓа у мрак. Тик-так, тик-так, тик-так. Дај пак. Тик-так, тик-так. Не, ја немам почнато од нула. Глеј, ја имам почнато од була. Сањам за цела ера кариера. За иста сањаат и оние што моментално серат. Тука доле, стварно не знам што се толку напани. Ја не правам рап, ја правам пари. Парите се од тепувачка се прават, али некад мора да ги повикаш со алакари. Играва е свртев 100 пати, не можам веќе. Долго време, главниот ми е смешен. Менјам воз кој тргнува од Балкан. Времето е солено, па не сум више сладкар. Тик-так, тиги-риги-рик-так. Тик-так, тик-так, тиги-риги-рик-так. Тик-так, тиги-риги-рик-так. Слепиот најдобро се снаоѓа у мрак. Тик-так, тик-так, тик-так. Дај пак. Тик-так, тик-так. Listen to me bitch, пустич, не ги познаеш тия. На Теферич дошъл съм за да ям и пия. Чай малко да те питам, а ти къде бе? Чудиш се дали ма дразниш, а не бе. Мини бара зареден, откачам. СМС, ай се видим, в дънки скачам. Клюща в задникта побутва, не дей го мисли. А верх в нужда се познава, си пие на уиски. Черна джанта по асфалта, предашно с веста. Тежка бала, лека кака, втори семестър. Всички манги в брой, не е достатъчно. Нагъл газ пребит от бой, пак не е достатъчно. Сивай ме, наливай ми, да ми е хараби. Леко парти до зори, на никой не вреди. На външен вид отворен, мозък много болен. Момичета, момчета, ръцете горе. Тик-так, тиги-риги-рик-так. Тик-так, тик-так, тиги-риги-рик-так. Тик-так, тиги-риги-рик-так. Слепиот најдобро се снаоѓа у мрак. Тик-так, тик-так, тик-так. Дај пак. Тик-так, тик-так. Да започнеме и втората тема за дилема.
16 дена имаме, нели, кампања, односно завршувањето на кампањата 16 дена за одбележување на меѓународни дена на активизам против насилството врз жените. Ја имам Марија Гилевска, заменик извршна директорка или раководител на овој проект на УСАИД за граѓанско учество, Пат до правда за жени кои претрпеле семејно насилство, Сдружение за емансипација, солидарност и еднаквост на жените или ЕСЕ. Марија Гилевска, добро јутро и добре дојдовте во студиото на телевизија Нова. Добро утро, добро ве најдов. Да, да ги запознаеме најпрвин граѓаните или воопшто гледачите на телевизија Нова за каков проект станува збор подржан од УСАИД. Па имено проектот на USAID представува надградба на се она што ние досега го правиме изминатите, да кажам, повеќе од 20 години на полето на постигнување на родова еднаквост и борба против насилството врз жените, конкретно во однос на семејното насилство. Во рамките на овој проект беа превземени неколку иницијативи, односно имаше неколку компоненти. Еден дел од, да кажем, од овој проект се однесуваше на мониторирање на судските постапки за насилство врз жени со фокус на граѓанските постапки и кривичните постапки на семејно насилство. Втората компонента се однесуваше во однос на анализирање на целата законска рамка за насилство врз жени, но и спроведување на експертски интервјуа од страна на институциите, професионалците кои што директно работат со овие жртви, со цел да го видиме недостатокот, односно проблемите со кои што тие се соочуваат во пракса, во пристапот и обезбедувањето на заштита на жените жртви на семејно насилство. Последната компонента се однесуваше на поддршка на сервисите, односно на граѓанските организации, кои што за жал се единствените обезбедувачи на правна помош во државата, со оглед на фактот дека државата во мал дел обезбедува бесплатна правна помош за жените жртви на семејно насилство, па оваа последна компонента се беше насочена кон граѓанските организации, односно поддршка на застапувањата, поддршка на правните совети и помагањето на жените кои што претрпеле насилство. Прашањето веднаш морам да ви го поставам, зошто на ваков начин студиите немаат никако слух за ваквите настани и воопшто судските постапки затајуваат во однос на заштитата на жените кои претрпеле семејно насилство. Зошто треба ние како граѓани и воопшто вакви проекти за да ги заштитиме тие? Па има многу причини, Ние како здружение сме определени и работиме на подобрување на пристапот до правда за жените жртви на насилство, со фокус на жените жртви на семејно насилство. Значи, она што недостасува е соодветни сервиси за обезбедување на бесплатна правна помош. Значи, во еден сплет на околности каде што жената трпи насилство, многу тешко е, доколку и таа е финансиски независна, доколку нема поддршка од семејството и дополнително нема финансиски средства да обезбеди бесплатна правна помош, таа нема да добие пристап до правда. Таа не може да пристапи ниту до институција, нити пак може да води понатаму судска постапка за заштита. Води битка на каков начин тоа да го пријави, да го соопшти, да го сподели, па камоли да излезе пред суд и да го раскаже сето тоа. Се тоа горлива тема, болна тема. Проблемите само за самата жена, па понатаму за останатите, нели? Проблемите се на повеќе нивоа. Она што можеби и секако ќе го кажам дека по долги години работим исто така на полето на родова еднаквост, односно на она што значи елиминирање на традиционалните предрасуди кои што постојат во нашето семејство за нееднаквоста на жените и мажите и со оглед на тоа дека поточно овие корени всушност традиционалниве патриархалните вредности и нивната вкоренетост во нашето општество во голема мера придонесуваат да жените и толерираат и трпат насилство и не го пријавуваат. Иако можам да кажам дека изминатите години, како резултат на кампањите кои што се прават и воопшто подигната е свеста на жените кои што претрпеле насилство, па имаме зголемен број на пријави за семејно насилство. Тоа не говори дека можеби дека застапеноста е повисока, но пак од друга страна говори дека пријавувањето навистина станало позачестено во институциите и дека жените на некој начин се охрабруваат и превземаат мерки за нивна заштита, за заштита на и кампањата има такво име, стави крај, не прикривај. Да. На таков начин, ете ги повикуваме и гледачите на телевизија Нова, може да се јавуваат на кои телефонски броеви да пријават семејно насилство. Во нашето здружение веќе повеќе од 10 години постои Центар за правна помош за жени жртви на семејно насилство. Телефонот е 3117 866.
жените може да се јават во било кое време. Значи, нашата канцеларија е отворена и работи секој ден. Она што дополнително го договараме, зависно нели од типот на проблемот, дали има потреба, можеби жената која што претрпела насилство да се сретне со психолог, со цел нејзина психолошка поддршка. Значи, тоа го возможуваме исто за жените жртви. И дополнително средба со адвокат, каде што исто така за жената е бесплатно давањето на правна услуга, во смисла на давање на правен совет, подготовка на правен поднесок и за одредена категорија на жени кои што навистина се наоѓаат во исклучително тешка и финансиска состојба или пак се неписмени, не можат сами да се застапуваат, за таквите жени обезбедуваме и целосно бесплатно судско застапување. Да, ќе зборуваме при крај на овој разговор и во однос на оние проекти што ви се како најава, исто како поддршка од УСАИД во однос на нели па воспоставување на нов дури кривичен законник, но затоа ќе зборуваме на крај на овој разговор, само колку да начнеме дека и тоа сакате да ви биде како дел од продолжувањето на ова кампања, на овој проект од Бери крај. Тоа ќе бидат одредени измени и дополнувања на кривичниот законник. Ќе ги објаснам подоцна доколку имаме време, ќе може да ги... Ете, одбележување на 16 меѓународни дена активизам против насилството врз жените на прагот на 10 годишнината од успехот на првата национална стратегија за заштита од семејно насилство 2008-2011 и имате ли помош? Навистина, алармиравте до она јавност што требаше, велите, до општата, но и до стручната јавност. Алармирате ли на ваков начин со ваков проект? Ве слушна? Па вака, она што навистина мислам дека овој проект го постигна е, значи се доби огромна соработка од страна на судовите со кои што соработувавме. Морам да кажам дека на самите почетоци на овој проект, значи веќе воспоставивме соработка со 10 основни судови и на наша, да кажам, на наше огромно задоволство, оваа соработка ќе продолжи и во иднина. Значи со проектот кој што ќе следи понатаму, исто така поддржан од USAID. Но дополнително соработката со овие судови не значеше само формална соработка, односно декларативна заложба. Напротив, основните судови имаа можност да се вклучат во целиот процес на судски мониторинг. Имено заедно со нас тие ги подготвуваа прашањата и прашалниците врз основа на кои што тие ќе бидат мониторирани во судските постапки. Исто така, овие, да кажам, 20 судии кои што беа номинирани од овие 10 основни судови, беа вклучени во наши процеси на едукација, што исто така важно кога работите со една целна група, со една, да кажам, со едни професионалци кои што работат на полето на обезбедување на правна заштита, повеќе да им дадете, да кажам, едукација и знаење во смисла на подигање на свесноста за женските права, за дискриминациите со кои што се соочува жената, за меѓународните стандарди, за женските човекови права, за одредени конвенции кои што говорат за дискриминација врз жената, за одредени препораки на ниво на да кажам на ниво на Обединети нации за пристап до правда, така да преку овие обуки на некој начин овие вклучени судови и судии беа сензитивизирани за прашањето за насилство врз жени. Па во овој процес на мониторирање кој што се одвиваше од март 2015 до март 2017 година, имавме можност навистина да соработуваме, односно имавме отворени врати за спроведување на мониторирање. Вие дојдовте и со некакви статистики, па може да ги споделиме заедно. Па она што исклучително е важно е дека, она што го напоменав, имавме соработка при спроведувањето на овој судски мониторинг. Значи, се анализира, односно беше спроведен мониторинг на 750 рочишта, повеќе од 750 рочишта. Во најголем дел од овие 750 рочишта, некаде околу 500 се однесуваат на семено насилство. Иако ние следевме и други постапки кои што се однесуваат на трговија со луѓе или пак насилство врз сексуални работнички, но заради високата застапеност на семеното насилство, најповеќе, да кажам, се застапени и ги анализиравме, значи, судските предмети за семено насилство. Што беше добиено како податок, да кажам, како една ревизија всушност направивте на тие
судски постапки? Не може да се направи ревизија заради тоа што постапката никогаш тече подлого време од оној период во кој што ние мониториравме. Така да во овој период, значи ние имавме можност да добиеме преглед на постапки кои што се во тек, но и одредени постапки кои што завршиле. Значи немавме можност да добиеме нели увид на сите завршени постапки заради тоа што е невозможно во таков краток нели временски период одредена постапка да заврши, поготово кривична постапка. Но овие податоци ни се индици што понатаму, како да ги анализираме и да ги следиме овие судски предмети понатаму. Она што нас исклучително ни беше важно, а тоа се покажа значи со спроведувањето на судскиот мониторинг, конкретно за кривичните постапки, дека од сите дела за семено насилство најзастапено е делото телесна повреда како резултат на семено насилство. Значи тоа е најчесто кривично дело и најчесто жртвите водат судски постапки за повреда на физичкиот интегритет. Значи станува збор за физичко насилство, кое што најчесто се манифестира преку удирање на шлаканици, буткање, удирање, давење, закани. Тоа се најчестите форми на физичко насилство преку изразеното дело телесна повреда. Што е карактеристично, што ова дело, значи и ние имавме индици дека ова е едно од најзастапените кривични дела. Значи некаде околу 60% од кривичните постапки се однесуваат на ова дело. Потоа следи делото за загрозување на сигурноста, кое што представува дело кое што го нарушува и психичкиот интегритет на жртвата. Па потоа следат делата тешка телесна повреда со пониска застапеност од 11% и со најмала застапеност се делата убиства. Но она што навистина загрижува, иако со многу ниска застапеност, сепак станува збор за исклучително висок број на предмети кои што се однесуваат на убиство при семено насилство. Значи во овој период можност од отворена порта, не знам колку соработувате со ова здружение. Да, тие се партнерска организација. Да, партнерска организација. Статистиките се згрозувачки затоа што со самото тоа што е жена имало убиства. Со самото тоа што е жена имало 5 убиства во годината. Таа нивната статистика, па ни беа и гости. Да, тие работат трговија со луѓе. Да, трговија со луѓе повеќе, но во однос на семеното насилство, каде што навистина имаме сериозна застапеност во нашето општество, навистина бројка од 19 убиства како резултат на семено насилство е навистина загрижувачка бројка и таа треба да представува некаков индикатор и да ги алармира државните институции дека многу повеќе треба да се работи на превенција. Заради тоа што понатаму, доколку не се превенира насилството, исходот, односно последиците ќе бидат катастрофални, односно може да се заврши со немил настан, односно со убиство на жена жртва на насилство. Да, и Сдруженијето за еманципација, солидарност и еднаквост на жените, или скратено ЕСЕ, во која сте вие, или директорка, на каков начин се јавуваат кај вас, пријавуваат семено насилство и понатаму како се одвиваат текот на станите. Да им кажеме на граѓаните за тоа што и да ги охрабриме на некој начин. Да, постапката целосна, да не ја кажат. Нашето здружение не е, да кажам, првиот влез во системот на заштита. Најчесто, кога жената трпи семено насилство, таа се јавува во полиција, се јавува во Центар за социјална работа и овие две институции навистина имаат сериозен мандат заради тоа што представуваат првиот влез. Односно, првото пријавување на жената доаѓа од таму. Она што ние ги потикнуваме жените, дури да се обратат кај нас во Центарот за правна помош, ние ги охрабруваме да делото, односно действијата на семено насилство ги пријават во институциите. Значи, со самото пријавување во институцијата е должна да направи проценка во однос на настанатото действие на семено насилство и веднаш, доколку утврдила дека навистина постои ризик, значи за настанување на ново ескалирачко насилство или пак за да превенира постоечко насилство, веднаш треба да превземат соодветни мерки. Нашиот пак Центар за правна помош на некој начин доаѓа понатаму во обезбедувањето на заштитата. Значи најчесто сервисите и примарната заштита се обезбедува од државните институции. Центарот за правна помош доаѓа, како што реков, малце подоцна.
Она пак што навистина недостасува и она кое што државата досега и по неколку, да кажам, наши настојувања да се алоцираат финансиски средства за поддршка на кризни центри, на солништа за жртви, сепак државата досега не е алоцирала финансиски средства, па во таа насока одредени здруженија на граѓани самостојно финансираат такви кризни центри, односно најчесто ги обезбедуваат преку странска помош, со цел да овозможат 24 или 48 часовно згрижување на жените жртви на насилство, што навистина е сериозен проблем во нашата држава. Што со тие жени понатаму? На каков начин ви им помагате? Имате освен правна помош, психолог, психијатар? Така, значи она што веќе ви го... Продолжуваат ли навистина потоа со нивните нормални животи и колку може тоа да го направат после таков претрпен стрес и травма? Она што не охрабрува, конкретно еве ги имавме и податоците од спроведениот судски мониторинг, е дека во овие постапки кои што ви ги напоменав за односно кривичните постапки, во најголем дел жртвите присуствувале и ја воделе кривичната постапка, значи биле решени да истерат кривичната постапка. Иако она што можеби е загрижувачка бројка е големиот број на откажување во текот на обвинителската постапка. Значи жените кои што поднеле да кажеме дале предлог да се гони насилникот уште во обвинителска постапка, можна често се случува, односно дури во 2/3 тие ги отфрлаат овие предадени предлози за кривично гонење и се случува да оваа кривична пријава биде повлечена. Сега, она пак што не охрабрува е оние пак кои што веќе завршиле со судска постапка, навистина сметаме дека на некој начин обстојале во овој процес, значи биле охрабрени, биле поддржани и навистина на некој начин добиле судски епилог кој што значи казнување на насилникот. Да, споменавме само на каков начин ќе ја продолжите. Ќе го продолжите всушност овој проект со две компоненти ми рековте, на каков начин ќе ревидирате, односно ми кажавте и во однос на тоа кривичниот законник дури ќе стапи на ревизија, па да видите се тоа што недостасува. Овие измени ние ги предлагаме веќе подолго време. Сега имаме дополнителни податоци кои што одат во подкрепа на сето тоа. Значи, она што не го напоменав е исто укажувањата кои што ги добивме, односно самите податоци од спроведениот судски мониторинг за благата казнена политика, односно дури за дела како што се тешка телесна повреда, каде што треба да постои затворска казна, односно законски предвидена законска казна, од 6 пресуди кои што биле правосилни, само 4 биле завршени, значи, односно 4 биле условни, една била ослободителна и само една била затворска казна. Иако законот предвидува затворски казни, односно построго казнување на насилниците, во таа насока голем дел од нашите напори ќе бидат насочени во неколку во измени и дополнување на неколку закони. Пред се, еден од нашите предлози е да гонењето за делото телесна повреда не се превзема по предлог, туку се превзема по службена должност. Само да објаснам за гледачите, службената должност подразбира дека државата, односно обвинителството, без оглед дали жртвата е согласна, понатаму поднесува кривична пријава, односно се води обвинителска постапка, се води судска постапка за делото телесна повреда. Сега не е така, за жал, кога жртвата ќе поднесе предлог за кривично гонење за ова кривично дело телесна повреда, жртвата може во било кое време да го повлече предлогот и во тој случај обвинителството понатаму не може да гони. Се уште ли е висок оној процент на жени кои ќе го пријават семејното насилство, после ќе го повлечат? Па има и таква бројка и податоците покажаат дека во голем дел, она што ви го напоменав, дека од поднесени предлози за кривично гонење во обвинителска постапка, дури 2/3 од жените ги повлекуваат овие предлози, што значи веќе немаме кривична пријава, односно таа кривична пријава е отфрлена и таа не може да заврши понатаму со соодветен судски епилог. Она што сметаме дека исто така ќе треба да во иднина нели да го превземеме и да го доанализираме е секако постапувањето на граѓанските судии. Значи, досега зборувавме за судиите кои што работат на кривичната материја, но од друга страна исто така е важно да се следат постапките кои што се однесуваат на граѓанските мерки за заштита, односно така наречени привремени мерки за заштита од семено насилство.
Што значи тоа? Тие мерки Временно? сега се предвидени во Законот за превенција, спречување и заштита од семено насилство. Претходно беа предвидени во Законот за семејство, а истите подразбираат скратена и итна постапка, каде што судијата во мошна и брза постапка ќе треба да донесе решение, односно ќе треба да изрече привремена мерка за заштита, во смисла ќе му забрани на сторителот да се заканува, ќе му забрани да се приближува, ќе му забрани да контактира со жртвата, со членовите на семејството на жртвата, да доаѓа на незиното работно место, да нареди задолжително лекување на сторителот, доколку тој користи алкохол или дрога, или пак има одредено заболување, ќе задолжи да плати одредени трошоци. Исто така судот може да нареди отстранување од домот, доколку навистина се процени дека лицето сторител навистина предизвикува опасност која што може да доведе до загрозување на животот и здравјето на жртвата. Значи може да се предложи и таква мерка, значи сторителот да се отстрани од домот. Воедно исто така новиот закон предвиде да ваквата мерка отстранување од домот биде предложена од полицијата во мошна и брза постапка во рок од 24 часа. По поднесен полициски извештај и направена проценка дека навистина постои ризик од страна на полицијата, судот е должен повторно во рок од 24 часа без да одржи рочиште, значи без присуство дури и на странките, односно без присуство на жртвата, без присуство на сторителот, веднаш да изрече ваква мерка. Отстранување од домот. Има ли примери од вашето здружение дека тие жени што пријавиле семено насилство се жртви, понатаму целата судска постапка се извршила до крај, се одважила, се охрабрила самата жена и понатаму го продолжила нормално со својот живот? Да, секако имаме и такви, да кажам, позитивни епилози кои што навистина представуваат охрабрување за жените, но и за нас. Мораме да ги кажеме и тие, затоа што да. навистина треба да се охрабрат тие жени. Има институции и вашето здружение, ете со поддршка на USAID и останатите нели здруженија што се во служба нели на против насилството на жените, да се одважат, да се охрабрат и дека има позитивни примери, па на таков начин веројатно ќе Токму заради тоа и еве ги нашите, да кажам, активности насочени во насока на охрабрување на жените да го пријават насилството, именно кампањата Одбери крај. Значи дека навистина жените треба да стават точка, да пријават насилство кое што им се случува. Секако она што ќе го добијат како поддршка, а тоа е нели да се добие една сериозна организација која што навистина помага на жените жртви на семено насилство, значи обезбедува психосоцијална помош и поддршка, но и да кажам правна помош на жените кои што навистина им треба. Дополнително исто така сметаме дека ова е и апел до институциите да декларативните заложби, значи за помагање, за превенирање на насилството треба да бидат ставени во функција, треба да постои имплементација на донесените законски решенија и она што е можно е важно, а тоа е да се создадат претпоставки да овој закон, односно законот за спречување и заштита од семено насилство да се имплементира и да функционира во пракса. Тоа значи градење на капацитети на институциите, значи воведување на дежурни служби кои што ќе можат веднаш да превенираат или да спречат семено насилство, воведување на дежурен судија кој што може би ваквите привремени мерки ќе може да ги изрече и попладне, во викенди, за време на празници, значи создавање на едни реални претпоставки од страна на државата за да се имплементираат овие законски одредби. Благодарам за вашето гостување во отворената утренска програма на телевизија Нова, за сите мерки што не ги кажавте, за сите ваши воопшто кампањата, не запознавте со тоа и ви посакувам само да истраате и да успеете во вашата мисија и цел. Ви благодарам на Марија поканата. Гиревска беше тоа од организацијата или здружението ЕСЕ, поддржана од USAID. Продолжуваме ние со отворената ИТН или информација точна и навремена. Секако тука се и временската прогноза повторно со колешката Валентина Грорковска. Александра Велинова ќе ви ги пренесе најновите информации од земјава и Исо Мукич од информациите од светот. ИТН продолжува се до 10 заедно со вас на фреквенцијата на телевизија Нова. Не наменувате.
Времето е пари, па работам во интерес на времето. Така досадата поминува интересно. Гладен, се поднашам ко да не сум јаден. Каде? Трагам по рецептот на Метозалем. Лесно е да дојдеш до внимание, али тешко е да дојдеш до влијание. Делувам кода, не знам памет од кајње. Играва е курва, ја ја оплодив кокање. Гол дига, пишав дека сум голд вига. Исто текот на времето, само букви да ги болдирав. 10 година, сењам на милион. Мечта за милион, доаѓа од Стиви Дом. Тик-так, тиги-риги-рик-так. Тик-так, тик-так, тиги-риги-рик-так. Тик-так, тиги-риги-рик-так. Слепиот најдобро се снаоѓа у мрак. Тик-так, тик-так, тик-так. Дај пак. Тик-так, тик-так. Не, ја немам почнато од нула. Глеј, ја имам почнато од була. Санјам за цела ера кариера. За иста сањаат и оние што моментално серат. Тука доле, стварно не знам што се толку напани. Ја не правам рап, ја правам пари. Парите се од те плувачка се прават, али некад мора да ги повикаш со алакари. Играва е свртев 100 пати, не можам веќе. Толку време, главниот ми е смешен. Менјам воз кој тргнува од Балкан. Времето е солено, па не сум више сладкар. Тик-так, тиги-риги-рик-так. Тик-так, тик-так, тиги-риги-рик-так. Тик-так, тиги-риги-рик-так. Слепиот најдобро се снаоѓа у мрак. Тик-так, тик-так, тик-так. Дај пак. Тик-так, тик-так. Listen to me bitch, фустич, не ги познаеш тия. На Теферич дошъл съм за да ям и пия. Чай малко да те питам, а ти къде бе? Чудиш се дали ма дразниш, а не бе. Мини бара зареден, откачам. СМС, ай се видим, в дънки скачам. Клющов задник да побутва, не дей го мисли. А вер в нужда се познава, си пие на уиски. Черна джанта по асфалта, предашен с 200. Тежка бала, лека кака, втори семестър. Всички манги в брой, не е достатъчно. Нагъл газ пребит от бой, пак не е достатъчно. Свивай ме, наливай ми, да ми е хараби. Леко парти до зори, на никой не вреди. На външен вид отворен, мозък много болен. Момичета, момчета, ръцете горе. Тик-так, тиги-риги-рик-так. Тик-так, тик-так, тиги-риги-рик-так. Тик-так, тиги-риги-рик-так. Слепиот најдобро се снаоѓа у мрак. Тик-так, тик-так, тик-так. Дай пак. Тик-так, тик-так. Ќе продолжиме со интересни прилози, поточно за многу интересни ски центри. Во снежната бела покривка на повисоките места или пак оние места создадени за зимските рекреативни, но и професионални спортови, веќе пристигна за разлика од овие градски подречја, каде се уште може да уживаме во нормалниот тек на работите, велат нормален тек затоа што снегот знае да предизвика и навистина големи проблеми, посебно во сообраќајот на фреквентните сообраќајници. За целосно да ги препуштите вашите сетила, ве носиме во двата одлични ски центри, а барем така велат консументите на зимските спортови. Овие два ски центри имаат една заедничка работа, а тоа се Олимписките игри. Шамони во Франција и Јахорина во Босна и Херцеговина. Да ги проследиме. Во подножјето на Мон Блан на француските Алпи се наоѓа светски познатиот ски центар Шамони. Во 1924 година овде се одржани првите зимски олимписки игри.
организацијата за спортски настани продолжува. Прекрасното живописно место е туристичка атракција и во летниот и во зимскиот период. Во зима луѓето го посетуваат поради скијање, а на лето нуди бројни спортски содржини, како тениски игралишта, базени, планинарење, велосипедизам. Располага со ски патеки во должина од 152 километри, од кои 48 километри се лесни, 70 километри средно тешки, а останатите 34 километри се тешки патеки. Главна атракција за туристите е погледот од врвот Аегуле ди Миди, кој се наоѓа на 3842 метри надморска височина. Во Шамони се наоѓа глечерот Мердеглаце, еден од најголемите глечери во Франција. Долг 7 километри и има површина од 40 километри. It's like gold dust, you hear me coming through your speakers. You see me mashing up your airways. I know you can't get enough of my sound. It's like... Планината Јахорина пак е најголемиот и најмодерниот скијачки центар во Босна и Херцеговина. Порталот Business Insider ја рангира меѓу топ 17 необични дестинации за кои малку се знае, а посетителите ги воодушевува со својата убавина, недопрена природа и богата вегетација. Шамони и Јахорина имаат нешто заедничко, а тоа се Олимписките игри. Во 1984 година беше едно од местата каде се одржаа зимските Олимписки игри. Зимската сезона на Јахорина почнува во декември и завршува кон средината на април. Вкупната должина на ски патеките е 24,8 километри, а изминативе години во овој центар се модернизираше вертикалниот транспорт. За време на 1 час, лифтовите може да превезат до 10.000 туристи. Во текот на летната сезона на Јахорина се одржуваат спортски кампови, велосипедизам, параглајдерство, планинарење. Јахорина стана еден од најдобрите скијачки центри во регионот поради големото количество на снег кое паѓа во зимската сезона и скијачките патеки за сите типови на скијачи. Да, ски центри за сите вас авантуристите, Шамони и Јахорина, а во продолжение ви представуваме уште еден ски центар кој е примамлив за туристите кои го обожуваат зимувањето, но и за оние со подлагоп джеп. Ова е ски центар сместен во Франција, кој е прогласен и за најдобро одморалиште и погледнете во се може да уживате доколку се одлучите токму ова место да биде вашата зимска дестинација. Скијачкото одморалиште во францускиот регион Изер, кое што оваа година прославува 80 години од своето постоење, ја доби и титулата најдобра дестинација за скијање. Алп Дуин одморалиштето ја добило оваа титула од European Best Destinations, организацијата со седиште во Брисел. Ова одлична награда е извор кој што не охрабрува и кој што ни е потребен за да продолжиме со подобрувањето на нашите услуги, изјавил Франсуа Баджели, директор на Канцеларијата за туризам. Наградата е дефинитивна потврда дека трудот бил исплатлив, бидејќи ова одморалиште постојано добива најразлични унапредувања, како би било одговорено на сите желби и барања дури од најприбирливите посетители. Во оваа анкета гласале 58.000 луѓе од 92 земји, а истата била спроведена во текот на месец декември минатата година. Ово одморалиште, кое што инаку има 135 алпски скијачки патеки, се наоѓа на помалку од 60 км од Гренобал, а првата награда е освоило со 9550 гласови, победувајќи ги другите француски дестинации, како што се Ла Плань и Куршевел, како и Гицбил во Австрија и Гештад во Швајцарија.
Како што велат од Канцеларијата за туризам, во план се и бројни нови подобрувања на овој локалитет со инвестиција вредна 350 милиони евра во текот на наредните 5 години. Во овој период сместувачките капацитети и скијачкиот простор ќе бидат проширени и подобрени, како би успеале да ги примат сите луѓе кои што би сакале да го посетат овој комплекс и да ги испробаат своите скијачки вештини, но и сите оние кои што единствено сакаат да се опуштат и да одмораат на овој уникатен алпски амбиент. По Франција и Босна и Херцеговина ве носиме во најразвиениот ски центар во Шведска, кој располага со стази од по 100 километри и околу 40 жичари. Овој ски центар, освен скијање и сноубординг, ќе ви овозможи најразлични активности, како јавање конји, возење на санка, што ја влечат кучиња, риболов на лед и така натаму. Според овие податоци, мислам дека е време да погледнеме како изгледа овој туристички центар. Оре е најголем и најразвиен ски центар во Шведска, кој што располага со 100 километри патеки за скијање и 40 жичари. Убавата природна околина го прави Оре идеална зимска дестинација. Овој шведски скијачки центар е беспрекорно организиран и уреден и секој може лесно да стигне до скијачките патеки без оглед на која локација е сместен. Покрај скијање и сноубординг, овде се организираат и разни активности како јавање на коњи, возење на санка што ја влечат кучиња, риболов на лед, а оспособени се и патеки за планинарење и алпинизам. Оре е познат и по ноќното скијање. Во текот на летната сезона, Оре се трансформира во локалитет за пешачење, возење велосипед и алпинизам. И за крај, нема да пропуштиме да ви предложиме и неколку скијачки ресорти кои би можеле да ги посетите. Ако не сте љубители на скијањето, како мене, например, во тој случај овие ресорти ќе може да ви понудат лепеза активности кои може да ги правите додека уживате во чистиот воздух и снежната бела покривка. Зимата не е комплетна ако нема снег, па затоа одењето во некој скијачки ресорт и уживањето на скијачките патеки секогаш звучи како добра идеја. Во прилог следат неколку предлози каде би требало да се упатите оваа зима. Најстарото одморалиште за зимските празници во светот е максимално елегантно и ексклузивно – Сент Мориц, Швајцарија. Тука сонцето сјае во просек 322 дена годишно, а сувиот воздух ја создава така наречената шампањска клима. Ова место е исполнето со хотели и ресторани од светска класа, како и со услови за зимски спортови, така што сосема ја заслужува елитната репутација која ја има. За престој се препорачува легендарниот Бедрац Палас хотел, кој постои од 1896 година. Ревитализираните земјоделски села Лех и Зур се најмодерните ресорти во цела Австрија, а скорешната експанзија на Лех вклучува нов пат за патување со гондола до Варт, каде што се наоѓаат најснежните падини на Алпите. Двете села изобилуваат со луксузни хотели со 5 звезди, од кој хотел Алберг Лех дефинитивно нема да е погрешен избор. Многумина го сметаат мегаресортот Вал Десер за пренатрупан и прескап. Меѓутоа, тој представува вистински рај за искусните скијачи. Реонот е дом на возбудливи снежни падини со висок квалитет, кои се поврзани и разнолики. Ресортот е познат по добрата храна и квалитетниот ноќен живот, што престојот таму го прави вистинско уживање во секоја смисла на зборот. За оние кои првпат го посетуваат ова место, се препорачува да престојуваат во централниот реон, блиску до акцијата. Додека оние кои сакаат нешто помирно, би требало да го изберат хотел Ла Бруселс, кој има базен, бања и тераса за сончање. На 2 часа пат од Минхен, најпопуларниот зимски ресорт во Австрија, изобилува со благороднички хотели и живописни скијачки патеки и вклучува и 8 познати ски училишта:
Кицбухел во Австрија. За престој се препорачува хотел Лебенберг, средновековен замок со декор во готски стил, кој се наоѓа на целото и каде што има врвна услуга и одличен ресторан. Кормајер, Италија. Овој ресорт се наоѓа под Монблан, највисоката планина во Западна Европа и е локација каде што се собираат елитните скијачи и модерните туристи. Изобилува со луксузни хотели, бунгалови, но и пространи апартмани за изнајмување. Гран Хотел Ројал е Голф е најдобриот хотел во регионот повеќе од 200 години. Да, продолжуваме ние и со третата тема за дилема денеска. Најавуваме преубав настан, велат во виното е вистината. Да слушнеме. Тука ни е и председателот на Сомелири на Македонија, Александар Вучковски. Добар ви ден веќе и добро дојдовте во студиото на телевизија Нова. Имате и ваква медиумска или презентација, знам, имате еден супер проект што им го презентирате на луѓето не само влюбеници во пиењето и во виното и консумирањето, туку вистинските вредности и нели уживањето воопшто на виното. Втор пат ќе се случува Винодонија. Да, Винодонија во Македонија. Винодонија во Македонија, да, преубав настан и преубаво име. И знам дека имавте и презентација и на македонски вина, но и презентација и на италијански, и на француски вина. Што ќе понудите оваа година? По втор пат Винодонија во Македонија. 1 и 2 декември. Да, Винодонија, второ издание на Винодонија. Лани така некако беше премиерно. Поставивме одредени стандарди, одредени услови, добивме одлични критики за лани. Оваа година уште така охрабрени, истата екипа организатори, пред се јас, под покровителство на Сдруженијето на Сомалиери на Македонија, меѓутоа тука се и Ивана, Звонко, Дејан и така натаму, значи сите оние луѓе кои учествуваа лани, учествуваат и оваа година. Целта е Винодонија да прерасне во еден традиционален настан, кој го слави виното, меѓутоа кој директно ќе придонесе за развој на винската култура во Македонија и истовремено да го стави Скопје на мапата на оние поголеми градови во регионот во кои што се одржуваат вакви настани, би рекол дури по 2-3 пати годишно. Значи се работи за вински салон. Тој термин кај нас претходно не беше баш употребуван, беа употребувани термините фестивали и така натаму, саеми, фестивали. Да, со оглед на тоа што некако многу во последно време имаме вински фестивали. Што е Винодонија поразличен од тие фестивали? Така, да. Сепак е ова е фестивал, но на што најмногу обрнувате внимание да се издвоите од останатите? Да, фестивалите и саемите се одлични, фала Богу, на секој му треба, на секоја држава, на секој град и се надевам дека ќе продолжи да ги има. Меѓутоа разликата во терминот салон е тоа што ова секогаш е внатре во затворена просторија, нели фестивалите се најчесто на отворени јавни површини, така да ги наречеме, плоштади и така натаму. Понатаму салонот се издвои од фестивалот по тоа што во една би рекол така маце тивка, поинтимна атмосфера, можат луѓето да ги посетителите, винските љубители да ги пробаат тие стилови на вино, различни сорти, различни вински приказни. Најчесто представници од самите винари се таму, на самите штандови, каде што ја објаснуваат својата работа, даваат одредени едукативни насоки, можеби и некои совети и така натаму. Понатаму салонот се издвои од фестивалот по тоа што има тежи многу би рекол кон оној едукативен дел. Дотека фестивалите го имаат оној чисто забавно конзуматорски дел, вамо е повеќе едукативен дел. Значи во рамките на Винодонија имаме мастер класови или работилници, секој на своја тема, каде што луѓето на онлайн си купуваат карти во зависност од темата за која се заинтересирани и во мали
простори од по 25 до 30 седишта се одржуваат работилници или мастер класови на различни теми. Темите сега, бидејќи немаме многу време, може да ги видат на vinodonija.mk сите теми на работилниците, цените за работилниците и така натаму. Само би нагласил дека имаме одлични, интересни теми, предавачи од странство, домашни предавачи. Морам да кажеме од кои земји е такива? Па да, ни доаѓаат познати вински новинари, предавачи од Хрватска, ни доаѓаат вински критичари од Црна Гора, ни доаѓаат вински критичари суди од Бугарија, наши ценети професори и вински експерти од Македонија и така натаму. Значи, неколку познати винари ќе имаат своји вертикални дегустации. Тоа значи дека ќе ја понудат истата сорта, меѓутоа наназад 5-6 берби. Па самите вински љубители гледаат како тоа вино еволуирало, која берба може би е подобра, споредба и така натаму, на иста сорта направена од истиот налог. Ме разбирате? Значи, буквално... И минатата година имавте ваков пристап, и представувајќи го виното, мезе ќе има, обично оди мезе. Има гастродел, да. Има гастродел, имаме спонзори, поддржувачи, пријатели вински така натаму, кои ќе понудат квалитетни млечни производи, сирење кашквали, сувомеснато и така натаму, полжави, така што едно гастрономско местенце, тие 2 дена, хотел Мериот на 1 и на 2 декември. Во петок почнуваме од 16 часот до 20 часот, а во сабота сме маца така со подолго време од 13 часот до 20 часот. Од кои земји плюс ке има минатата година? Имавме Франција, Италија, од кои земји сега гости имаме? Оваа година најмногу ќе доминираат домашните македонските винари и домашните ќе доминираат, меѓутоа имаме 2 познати винари од Србија доаѓаат. Понатаму на овие работилници што ви ги спомнав, ќе имаат винските љубители можност да пробаат хрватски пенливи вина од буквално премиум сегментот, значи зреени на морско дно на Јадрано 25 метри под море. Ќе дојдат најдобрите црногорски вина вранци да бидат представени на Винодонија. Понатаму ќе има одлична селекција од топ 10 премиум бугарски вина. Нешто е најавено на неколку италијански винари кои ќе имаат исто така штандови, пенливи вина, автохтони сорти од Северна Италија и така натаму. Ќе биде интересно, најмногу ќе доминираат нашите домашните вина, меѓутоа и тука можеме да изненадиме, затоа што освен оние познатите брендови кои циркулираат ностоп во јавниот живот, ќе можете да пробате вина од македонска винарија која не е толку позната. Збориме за мали фамилиарни бутик винари кои многу мини не ги знаат, иако се домашни. Да, прочитав многу интересно нешто што посебно ми се допадна, што е сомелиер. За оние што не знаат, обичен стручњаc за вино со големи познавања кој работи во ресторан и специализира во сите аспекти на служењето на вино. Вие сте нели претседател на Сдруженијето на сомелиери, но мене ова посебно ми се допадна, вели во денешно време еден сомелиер има поширока улога отколку само со работа со вино. Тоа подразбира жестоки пијалоци, газирани пијалоци, коктели, минерални води и така натаму. Некои од нив, вински водичи всушност, изведуваат јавни пробувања, па така имаат улога можда слична на новинар. Добро сте се спремни. Па се од тоа што го прочитавте, да, точно е, меѓутоа сепак акцентот е ставен на вино. Значи, вака на кратко, сомелие на некој начин, тоа е угостителска позиција во премиум нивоата во луксузните хотели и ресторани и постои како работна позиција, значи како готвач, бармен, шанкер и така натаму, келнер. Сомелиерот се разбира една префината позиција, многу повеќе цената тоа вие што ги наведов, затоа што мора да познава работата и на готвачот, и на енологот, и на ампелографот, односно на лозарот и така натаму. Значи мора да се разбери од тероари, односно од почви, од климатски, би рекол од клими, од различни клими, од микролокации, од основи на нутриционистика, велам основи на нутриционистика, значи не специализација, понатаму кулинарски техники. Зошто? Затоа што го препорачува виното со одредена храна. За да одговара сензорно храната со виното, треба да знае како е подготвена храната, од кои состојки, какво е виното, од која сорта и така натаму. Се разбира дека делува еден вид како медиум, како мост помеѓу енологот, односно оној што го прави виното, и конзуматорот. Разбирате, значи да објасни работата на енологот, да препорача вино, да ви ја погоди, да речеме, на некој начин преференцата, односно она што вие го очекувате од виното, и се разбира да го послужи на соодветен начин, зашто за секој вино има соодветен протокол на отварање, на сервис и така натаму. Доста работи за
Да. за учење кај Треба да има Сомалија. познавање Поделени се во како неколку можна нивоа и слична така натаму. како новинар, да. И за крај, знаете како се чисти црвено вино? Како се чисти? Да, доколку се свлекате со црвено Ми вино. рекоа со бело вино, ама никош Да. не сум пробал. Да. Тоа е Со бело? вистина, со бело вино. Црвено А ја вино па- се чисти со бело вино. А јас па на хемиско го носам. Да. Сомелиер, ето, да. од сега ќе биде побогати со уште едно сознание дека Супер, црвено ето, вино се нон-стоп- чисти со нон-стоп бело учиме вино. нешто, нон-стоп Да. учиме нешто. Успешен винодонија фестивал во Македонија, повтор пат во Мириот хотел од Благодарам. 1 до 2 декември. Благодарам за вашето кусано, експедитивно се кажавме во мислам врска дека кажавме се. со фестивалот. Повелат сите вински љубители, ентузијасти, вински на некој начин авантуристи кои ќе пробаат, кои сакаат да пробаат многу вински сорти, многу вински стилови, преку 400 етикети за 2 дена, во една убава, елегантна, позитивна атмосфера и ве покануваме вас да ни се придружите. Ви благодарам. Благодарам и за почитуваните наши гледачи на ИТН или информација точна и навремена за денешното 3-часовно дружење кое го имавме. Денеска е четврток, преубав ден, како створен за гледање телевизија, а и за пиење вино. За сите вас уште еднаш покана на 1 и 2 декември бидете дел од винодонија во Македонија, во Мириот хотел. Бидете со ТВ Нова секојдневно, затоа што има што секојдневно да проследите, а следете не и утре, точно во 7 часот на фреквенцијата на ТВ Нова. Информација точно и навремена ќе продолжи и утре со Катерина Тодевска-Спасич. Од мене пријатно и најубав ден.